Децата со пречки во учењето денеска беа дел од проектот за роботика и нивна инклузија. Целта е да им се помогне на овие лица да се вклучат во општеството. Како што вели професор доктор Татјана Атанасова-Пачемска, тие учат со помош на класификација, разликување на помало и поголемо одредување по бои, па роботиката и лего коцките се одличен начин за нивна стимулација и мотивација. Да имаме и практични активности кои што се поврзани со едукацијата на овие ученици кои што имаат специјални образовни потреби со користење на технологија, посебно роботика, особено во делот на лего роботика. Кој ќе бидат едно купче и друго купче, да кажат каде има повеќе објекти. Или, ако видат купче со размешани бои на лего коцки, да ги одвојат црвените, жолтите, сините коцки, да направат значи класификација и на тој начин исто така веќе влегуваат во светот на математичките вештини. Во проектот се вклучени учесници од Латвија, Италија, Турција и Грција. Проектот започна пред неколку месеци, а денеска се одржа вториот состанок како и обука за наставници. Тука сме да го направиме концептот, идниот дизајн на роботот, кој што треба да биде продукт од нашиот проект и ќе помогне во учењето и поддршката на учениците со специјални образовни потреби или потешкотии во учењето. Придружен партнер на проектот е Академијата за STEND роботика од Кочани. Гордана Анастасов вели дека на ваков начин и се помага на децата кои имаат специјални образовни потреби да функционираат на начин на кој сакаат тие, а не онака како што им се налага. На почетокот, првата работилница која што ја имаме заедно со овој проект, ние кој едукативен центар, видовме дека сета ова едукативна роботика, децата со попреченост или со потреба во учењето ја прифатија со одлични емоции и мислиме дека ова сето учење или овие роботи кои што ги градат децата, дека можат многу да ја помогнат за нивниот развој, особено во делот на математиката, бидејќи знаеме ние дека целото STEM учење, Science, Technology, Engineering и Math, е учење кое што спојува еден склоп на предмети и начин на учење на кој што децата учат на начин на кој што тие сакаат, а не како ние што знаеме професорите да ги тераме. Проектот е финансиран од страна на Erasmus Plus програмата во делот на училишно образование и обука, а Универзитетот Гоце Делчев Штип е партнерска институција во овој проект.